Први пат на Шар планина. Прв пат на Шар планина и прв пат на планинарење. Прекрасно е чувството, преубава е природата. Водопадот е импресивен. Долазам из Београда и први пат сум во Македонија воопште. Доаѓам од Белград. Прв пат сум во Македонија воопшто. Прво го посетивме Охридското езеро, беше супер. Сега дојдовме да се шетаме по Шара. Супер е, многу убаво и не е многу напорно, колку што мислев дека е. И не е толико напорно, колку се мисла ќе бити. Па не е било напорно, али предивна е природа. Не беше напорно. Природата е прекрасна. Навистина чисто, фантастично чувство. Водопадот е одличен. Никогаш немам видено олку убав водопад. Предивен водопад. Живописни глетки го следат патот кон овој водопад и назад, кон местноста Петочко Водича, атрактивно излетничко место на кое има неколку цркви. Меѓу нив една посветена на Света Петка. Со пријатно време, живописна природа, ден поминат по оваа планинска линија, ќе се памети цел живот.